Добар ден. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во текот на денешниот ден поднесе кривична пријава против Гордана Јанкуловска. Постојат сериозни наводи дека Јанкуловска, од позицијата секретар на ВМРО-ДПМНЕ и министерка за внатрешни работи, во 2006 година направила две тешки кривични дела: злоупотреба на службена положба и овластување и затајување данок. Постојат сериозни основани сомнежи дека кеш пари во висина од 80.000 евра или две донации на ВМРО-ДПМНЕ од 30.000 евра и од 50.000 евра противзаконски завршиле лично кај Гордана Јанкуловска. Донаторот на парите, Загорец Тумбовски, како што извести преку медиумите, и лично и се обратил со изјава до јавниот обвинител, во која што го потврдува и објаснува целиот случај. Очекуваме дека за Марко Зврлевски, за овој скандалозен случај, сега има повисок степен на сомневање. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара од јавниот обвинител Марко Зврлевски да отвори истрага за скандалот во кој што е инволвиран владиниот функционер. Јанкуловска е 8 години на позицијата министер за внатрешни работи. Потсетуваме дека Гордана Јанкуловска во овој момент само технички ја извршува функцијата министер за внатрешни работи. Постои оправдан страв дека Јанкуловска може да ја напушти Република Македонија. Затоа бараме јавниот обвинител да предложи мерка за обезбедување на ова лице согласно Законот за кривична постапка. Во меѓувреме, очекуваме дека јавниот обвинител низ ефикасна процедура ќе направи распит на Гордана Јанкуловска и останатите докази приложени кон пријавата. Постојат документи, каса прими, со печат на ВМРО-ДПМНЕ, своерачно напишани и потпишани од страна на Гордана Јанкуловска, а според тврдењата на донаторот на парите Загорец Тумбовски. Низ истрагата, јавниот обвинител, преку графолошко вештачење, ќе може да потврди дали ракописот и потписот за примените пари е на Гордана Јанкуловска. Зврлевски има обврска низ истражната постапка да утврди дали навистина овие пари ги нема во завршната сметка на ВМРО-ДПМНЕ. Ако ги нема, дали истите останале кај Гордана Јанкуловска? Ако останале, а Гордана Јанкуловска во 2006 година како министерка за внатрешни работи примала плата, таа била должна примените 80.000 евра да ги пријави како дополнителен приход и за нив да плати соодветен данок. Но, достапните информации говорат дека Јанкуловска не поднела даночна пријава, а парите ги нема на завршната сметка на ВМРО-ДПМНЕ. Го потсетуваме обвинителот Зврлевски дека непостапувањето по случајот е кршење на неговите службени и законски права и обврски. Ова е примерок од поднесената кривична пријава.